После маркетите, утврден картел и во осигурителниот бизнис, Комисијата за заштита на конкуренцијата казни 10 осигурителни компании со вкупна глоба од 280.000 евра. Меѓусебно се договарале и лани ја поскапеа регистрацијата на возилата преку зголемување на цената за полисата за автомобилска одговорност. Тоа е задолжителната полиса што секој сопственик на возило мора да ја плати при регистрација. Во постапката беше утврдено дека осигурителните компании во периодот 1 март 2024 – 7 мај 2024 година разменувале чувствителни информации, координирале активности и во исклучително краток рок донеле идентични или меѓусебно усогласени одлуки за зголемување на делот на премијата за вршење дејност, така наречени режиски додаток. Според комисијата, 10-те осигурителни компании извршиле најтешка форма на повреда на Законот за заштита на конкуренцијата. Таквото однесување претставува ограничување на конкуренцијата по своја цел, односно најтешка форма на повреда согласно член 7 од Законот за заштита на конкуренцијата. Размената на информации и паралелното донесување на ценовни одлуки ја заменува независната деловна политика со координирано колективно дејствување на пазарот, што е строго забрането. Претходно КЗК утврди картел и кај маркетите. За картелско здружување и договарање цени казни четири големи ланци на маркети со по 50.000 евра, како и Сојузот на стопански комори со 18.000 евра. Инаку двете постапки за маркетите и за осигурителните компании, комисијата ги започна пролетва.